буквално тракторче у Велес е набавено по цена од 2,6 милиони денари. Ајде, пушти го. Ама па 42.000 евра би чинело вакво нешто. 40,000 euros. Роки МК да вели, гледајте на позитивната страна, може да биде и 3 милиони денари. Може би и Тесла модел Б самоходачко и не треба човек да ракува со него, плюс се трансформира во хеликоптер. Исто тоа, ова тракторче во Битола е набавено за 2.950.000 денари. Значи, тоа е една здружена екипа, тоа е организиран криминал. Ваков рекорд, ја вакво нешто немам видел, Мишка, сега ќе ти пуштам и на тебе. Ајде. Буквално тракторче у Велес е набавено по цена од 2,6 милиони денари. Ајде, пушти го да го видиме. Да, а на неколку веб страници кинески се продава за 1500 долари. Ајде, ова е у општина Велес. Како така. Ама не смееме ние кинеска роба да набавуваме, не смеете тоа. А ова е увезено преку шест различни реекспорт е направен и затоа е крената цената. Кај смееме ние, не смееме кинески работи да. Да, да. Ова е лиценцирано. Да. Ова чудна работа. Вели, општина Велес набави машина за бележење на хоризонтални сообраќајна сигнализација на патиштата во Велешко. Вредноста на машината е 2,6 милиони денари. И па тоа не е тракторче. Па добро, ама За 2,6 милиони денари купуваш 40.000 евра. 40.000 евра ќе купам авион. Не, ама еве истиве вакви made in China се продаваат по 1500 долари, 2500 долари. Ова наш гледач од Велес ми ги пушти сликиве. Сега ме подсети. Ајде да видиме ако може да општината, ба. Многу интересно. Не знам ја како. Ајде. Да, ајде да видиме. Ја, мене не ми е јасно зашто. А, па ова кошта, бога ми. Кошта ова. Тракторче, не се разбирам нешто многу у автомобилизам. Да. Интересно ова. Ова има компресорче и веројатно има некој прекидач кога треба да пушти боја, кога не треба. Ама па 42.000 евра би чинело вакво нешто. 40,000 euros. Колку е? Од 1500 до 2500 долари. Еве и три да речеме дека. Ама ова седи на него, а ова го бутка. Па не е ова што е со седење, ова десното е со седење, тоа е Баш за сигнализација, да. Тоа Ова без седење е 1500. Да. А со седење колку може тоа да биде? Еве, 2500. 2500 е тоа со седење, 2500, еве десно го пишува. Каде го пишува? Десно, да. Уј, енти неđелju. Па и ја ќе си купам вакво ако е 1500. Ама 40.000 е кај нас. Само да не ме стават на црна листа зашто купувам. Не, не, кај нас е 40.000. Кај вас, кој сте вие, бе? Во Македонија. А, е, па, Не, во Велес може 40. Освен ако не го набавуваш преку Велес, да. Нели, преку Чекај, чекај, чекај. Старите викаат, у Солуна грош сомуна, ама до Солуна 100 сомуна. 100 сомуна. Па од Кина се носи сега. Е, да. Да. Па бури фаќаат, па за да дојде до овде, знаеш дека треба преку рогот доле Африка да врти кругови, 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 да влезе на Гибралтар, па Да, да. Средоземно море, па Од кај Махатма Ганди треба да сврти у Африка, да, таму, да. Од кај Махатма Ганди. Не, прво кај Нелсон Мандела ќе отиде, ќе се поклони. Па. Аха. Роки МК да вели, гледајте на позитивната страна, може да биде и 3 милиони денари. Браво, ти честитам на резонот, добар си. Ова да не е тоа сондата од Марс што падна. Добро, добро. Ајде да се уозбилиме нешто Ама не, сериозно значи, да збориме. Как, ајде, ајде да се уозбилиме. Ајде. Ајде да се уозбилиме. Добро, дајте. Зашто градоначалниците на ВМРО Не, мене ми интересира зашто институциите на државава кои што се задолжени за заштита и за спроведување на законите не реагираат. Ако овдека у оваа ситуација нема 353, ако овдека нема организиран криминал, бидејќи за ова ваква набавка да се направи, треба да се организираат градоначалник, служба, сектор, да, овој што Е, па тортата треба да се плати, бе, како па се ти. вика, овој што треба да го добави тракторчево. Значи, тоа е една здружена екипа, тоа е организиран криминал. Кој поише од тројца. Оштетен буџетот за еден куп пари. Како обвинителство не ги гледа овие работи? И ова кој знае што крокодили ќе најдеме сега. Сега ќе се пуштиме по општините да бараме, да снимаме. Значи, кој знае што крокодили ќе најдеме по јавниве набавки и по тоа што го правеле по терен. Еве сега имаме 94.000 денари по клупа у Битола. По клупа? 94.000 денари. Добро, зависи какви се, ако се од махагони. Махагони, веројатно. Можда. Махагони, ако се, да. Ние сме оделе до 400 евра клупа, ама стварно, клупите се специјална изработка, навистина махагони се става, биле поскапи. Ама до 400 евра одело. Со монтажа, со све. Страшна работа. Да, ајде. Еве, сега ми пуштаат точна информација, вика, у Македонија вакво нешто не чини повеќе од 5000 евра. Кој? Значи, па вакво да се нарача од Македонија, да се купи некој што веќе го увезе. Да. Вели, мотокултиватор 5000 евра со сите давачки, со железнички транспорт до Констанца, Романија и потоа со камион до овде. Кина има експресен товарен воз до Германија, до Франкфурт. Може да ти кажам. За 14 дена, вика, стига. Кинески мотокултиватор не е повеќе од 3000 евра. Нема, добро, еве, се и со давачки нешто. Абе, 3, 3,5. Значи, CF Moto, CF Moto. Дај ми. CF Moto, 900 кубика, мотор, а се имаат и нов, CF Moto, 1200 кубика, Adventure, нов го вадат. CF Moto е кинески. Колку пари е? 12.000 евра е. Со фул опрема, со сите салтанати на него. Со грејачи на рачки, со круз контрол, со куфери. Од Кина го носат. CF Moto. Мечка, јас сум за BMW, сепак сум Сепак сме сериозни луѓе. Сериозни сега, за Шолц сум ја. Во Битола ваква машина за колку, не гледам. За колку зеле ваква? Вика, овој горе има коментар, тракторче изгледа V8. Не, коментари се гениални. Во Битола ваква машина за 2 милиони 250 илјади денари зедоа. Ајде да видиме. Дај побарајте. Ај побарајте меѓувреме. Тракторчето е фул опрема и чипувано е плюс. Мечка, многу се смееш, слабо лајкови имаш, 187 само. Многу се смееш, не си сериозен вечерва. Самоходачко е тракторчето. А се трансформирало и во хеликоптер. Ова е на батерии. Тесла, да, вика, може би и Тесла модел без пилот, самоходачко и не треба човек да ракува со него, плюс се трансформира во хеликоптер. Добро, ајде да бидеме сериозни. Ајде, ајде, ајде. Ајде да бидеме сериозни. Зашто ВМРО-ДПМНЕ со своите градоначалници од две години го немаше успехот што се очекуваше и не ја постигна целта да покаже дека е различно од владата на СДСМ? Сега зависи кој што очекувал. Ја не сум очекувал успех. Нема, добро, градоначалник, сега реално програмите кои што беа зависи кој што очекувал. Дава за надеж, изјавите кои што беа дава за надеж дека ќе биде подобро, дека ќе се смени нешто у држава. Вие гледате и аеродром, спореди работењето на Ивица Коневски, спореди го на Тимчо Муцунски. Сега жал ми е, колега ми, ама што ти кажам? Многу гледам, многу ти е жал. А, па многу ми е жал. Сега што Ивица Коневски беше, што сакаш кажи, дека си беше дечкото. А добро. Сега залижан, ама си работеше, си ја тераше работата. Ни у Сталинзи не се мешаме. А, у Сталинзи не се мешаме. Прашање? Јас му викам, кога ти е роден ден, да ти купам една кофа со гел, да ја буркаш главата на сабајле во овакво, ама си работеше човекот. А, еве. МЗТ кај беше? Не, истото ова тракторче во Битола е набавено за 2 милиони 950 илјади денари. Значи не може да се набави под 2 милиони 600. Да. Пуштете, ај, не, ај договорот најди го прво. Прво и договорот, со се Може да ти кажам, ако сега ја провериш работата, ќе констатираш дека од исто место го изнабавиле. Да, да, да. Ама договарал режисерот веројатно. Друштво за инженеринг. Полански договарал и затоа сега Друштво за инженеринг First Inc. до увоз извоз Скопје. Ајде да пуштиме овдека да видиме само централен регистар да ни извадат, не у централен, туку да ни извадат тековна. И кога ќе видиш дека Како сите набавија за улици за фарбање? Многу интересантно. Еве, да, гледачите можат истражувачко новинарство уживо да видат како Еве, изгледа. Ја ќе одлучам да набавам такво, да знаете, еве, да видиме колку пари ќе го набавиме. Само страв ми е кинеско, ќе ме бапнат на црна листа. Како оној што набавувал автобуси. Многу интересно. И сигурно имаат, у сите општини имаат набавено по едно до две вакви тракторчиња. Тоа е на дел од програмата. Да, дел од програмата. Уради сам. Од програмата се гледате, на времето имаше списание Уради сам. Да. Уради сам. Некаде уради сам, некаде кај тоа што си урадио сам го даваш на друг. Како во аеродром, нели, Ивица Коневски имаше за зимска служба купено, па ја дадено на други. Имаше за хигиена, одржување работници, па ги отпуштија. Не, имаше купено, зависи Ивица Коневски имаше купено три камиончиња за фрлање сол и за чистење со тие, со плугови, како ги вика. За чистење снег. И тие се стојат паркирани у општина, не се возат, него се даваат секоја година не знам колку стотини илјади евра за зимско одржување на снегот во општина Аеродром, кај што нема паднато грам снег. Ние не даваме толку, ние даваме 4,5 милиона денари годишно. Да, ајде. Ајде да видиме договорот, да го видиме. Да видиме, ова е договорот потпишан помеѓу First Inc до Скопје и јавното претпријатие за изградба и одржување на јавен простор за паркирање и уредување на јавен локален превоз во општина Битола. Директорот Зоран Михајловски го потпишал овој договор со First Inc до Скопје. Цената на чинење на ова тракторче е 2 950 000 денари. Омечка, сега овде влегува Управа за приходи, влегува фирмата, констатира кога е, која е влезната фактура за тракторчето и ако стварно има толку голема разлика. Да, ај само ќе го најдеш тој дел од договорот кај што пишува модел на тракторчето. Да го најдеме тракторчето. Ја знаеш песната „Траки, траки, тракторче, вози миле моторче“. Многу јако, да. Вози миле кола фина. Еве, во општина Илинден, исто така, Друштвото за инженеринг First Inc до Скопје има добавено исто такво тракторче по цена од 1 180 000 денари. А они 955 000 денари го платиле. А, значи може исто и за помалце да се купи. Па може, цената се движи измеѓу 2000 и 200 000 евра. За истото измеѓу 15 и Да, да. 45 000 евра. Чекај, значи гледачиве се уживо, Ама зависи дали е Тесла. Создавање на аферата трактор. Аферата тракторче со V8 машина. Не, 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 ова е Тесла машина. Ла. Да, еве сега да видиме ова First Inc. Плюс тоа, ова може да носи и торта. Не, ова не носи торта, ова може може да носи торта, вака. Ова може да ја нацрта тортата. Бежично е мене носи. Сега ми е јасно зашто волку скапо е ова тракторче. Па ова тракторче црта линии. Кој друг црташе линии? Црта, да. Мицковски во неговото последно интервју кај колегата Богдан Илиевски кажа дека на улица цртале линии за да играат серва. Да. А, затоа, ова е за да може да му нацрта. Неостварени желби од детство. Ова е у секоја општина по едно тракторче да му нацрта линии за да игра серва. А школица, играле школица? Не знам. А ема ССА играл? Битно дека дојде да шутира. А жмурки на топка играл? Битно дека дојде да шутира А народна кош, играл ли? Дојде да шутира кош. А камај дали играл, кажа? Оне. Па што играл? Само што, само серва играл. Значи ни жмурки на топка. Не, шутирал кош и дојде да презентира како знае да шутира тројки на кошот што е у дворот на школото кај што е општина Карпош. Бате Стевче што го ставил. Да. И што направил? И шутна кош. И како шутна? И одма погоди од прва. Да, да. Ај пуштете го видеото со К15 кај што шутираат ги споредба измеѓу Кичановиќ. Да. Да. Ќе го побарам се. Охо. Еве, ова е, како да кажам, мислам гледачите беа во право. Ова во која општина е? Ова е Битола. Да, еве. Нова самоодна комбинирана машина за нанесување боја за одбележување на хоризонтална сигнализација. Самоходка е ова. Хаубица. Са паре? 3 милиони, 2 милиони 950 илјади. Ај, ле, ле, ле. Ви реков дека е партиски бизнис, не ми верувате. Вика, тоа 900 илјади е половно, баба го има возено. У Илинден. А вилиците и беа оставени на седиштето. И паднале. А таа што изгреба на вратата од бастумот. Од бастумот. Да. Ова е прекрасно. Не, гледачите стварно има прекрасна шанса да видат истражувачко новинарство уживо. И пушти го видеото од кошарка. Е, да видиме како играле кошарка, а во меѓувреме додека оди ова клипчево, пушти го два-три пати. Да побараме. Да побараме, да прочепка. Затоа што и најдовме дека и во Радовиш однеле такво едно. Ај. Оди ка оди. После, да. Е, тука Боби ќе ми помогне. Да, така, така. Да. Така. Ајде. Држи, да видиме дали ја држи. После, да. Е, тука Боби ќе ми помогне. Да, така, така. Да. Ајде. Држи, да видиме дали ја држи. После, да. Е, тука Боби ќе ми помогне. Да, така, така. Да. Ајде. Држи, да видиме дали ја држи. После, да. Е, тука Боби ќе ми помогне. Да, така, така. Да. Ајде. Ајде. Ево, у терен улазе Кичановиќ. Ево, он води лопту ка десној страни. Види се мало да кад иде у десној страни и води левом руком лопту, то не е баш тако добро. Ево фасада левом руком. Ајде бре, нека пуца. Шта е ово со Кичановиќ? Нонстоп баца. Само, добро, врати ме мене у кадар. Ова само што го видовме како господинот Јакимовски неговата прва професија ја практицираше после многу години повторно како спортски коментатор. Абе, кај се води топка вака како кол да имаш во грбот стаено исправен? Вака ли се води топка? А? Во ред. Ама дека не играл у мало, прво се видеше од тоа што не ја фрли јакната под кош одма. Да. Значи, кој е играл баскет, фудбал, сервис, било што, се облакаш јакната, фрлаш кај стигнеш така, одма да шутне. Не видовме шутна, не шутна. Вакво шутна, да. Шутна, да, вакво тракторче самоходка имаат купено. Општина Велес, 2,6 милиони денари. А, ова е, кај е ова? Јавно претпријатие Кавадарци има набавено поправка на ова тракторче за 5000 евра, 270 илјади. Само поправка. Да. Па боле ново да купиле. Јавно претпријатие во Радовиш има купено исто вакво тракторче за милион и 300 илјади денари. Пушти ги дека одат, пушти ги. Комуналец Кавадарци има купено резервни делови за ова тракторче, 295 илјади денари, ама овдека се зезнале, затоа што стаиле проценета вредност на резервните делови 8 милиони и 260 илјади, али издај мај некој мајчин ми има улетано и ми има спуштено цената до доле. 300 илјади денари. Студентски дом Кочо Рацин, Битола. А и тие вакво? Не, набавка за на нова електрична машина за нанесување поликолор. 164 илјади денари. Ама Значи, таа е оние она купиле за 164 у Битола. Таа е друга, бе, друга е таа. Да, таа е, ама таа е друга, таа е помала, таа Таа е за зидови. За зидови. ЈКП Илинден, машина за бележење хоризонтална сигнализација на улици, истото тракторче во општина Илинден го имаат купено за 955 илјади денари и 800 денари. Можеш да ги изгасиш јавните набавки. Па, па, па. Многу јако. Домајчински и чесно. Домајчински и чесно. Значи, ова за тракторите ќе читате утре на Инфомакс со повеќе детали околу набавката на тракторите, која е фирмата, зашто чинат толку многу овие трактори самоходни. Абе, дали Тесла, имаат како самоходни човек на нив, како самоходни? Па не ги гура. И уште фали тој да врти со педали. Не ги гура. Сакам да Ма? кажам. Као кременковци да Уште гураат фали со нозе. Добро, обвинителството отвори случај за самоходачко тракторче во општините под допрен глас. Афера трактор. Афера тракторче. Ова е страшно, мислам, шала на страна. Не видим. И ние сме изненадени, Значи, пошто 3 милиони денари да потрошиш за тракторче, со 3 милиони денари можеш да идеш да направиш две улици или една уличка да ја средиш, да не газат луѓето, да не цапаат у кал, а ти да ги дадеш за да можеш после, нели, да финансираш други Абе, работи. аферата треба се вика Полански. Не. Оти од Полански потекнува. Не, не, аферата ќе се вика Тракторче. Тракторченценце.